Јас не велам дека во Македонија едните треба да бидат поеднакви од другите. Дека македонците треба да бидат на пиедесталот заштитени како бели мечки. Не. Сите треба да ги имаат истите права. Право на еднаквост, право на живот, равноправност и така натаму, и така натаму. Но, бидејќи македонците последниве години станаа граѓани од вторет, приоритетот треба да биде да се вратат на позицијата каде што беа предходно заштитени. Значи, ја во собствената држава не треба да се плашам, да се стресувам ако одредени агентури на странски држави преку своји платеници овде, домашни предавници, пета колона, се обидува да ме замолчи. На овој или на оној начин, со закани за тужби, со физички закани, со вакви, со онакви закани. Не! Не! Драги мои идни владетели или идна власт што ќе биде во Македонија. Не! Обратен треба да биде муаветот. Тие треба да се плашат овде. Секогаш, кога ќе се обидат да направат атак врз било кој македонец кој што си го брани своето, не навредува, не мрази. Ние не сме таков народ. Ние сме биле со векови, со години на удар на разни шовинистички џукели и иредентистички, сепаратистички шакали кои што се обидувале да земат дел, парче од оваа земја и да не поништат како народ. Македонците не се поврзани со ниту еден геноцид во историјата. Со ниту еден масакар, ничим изазван што викаат. Македонците од секогаш биле на страната на праведните народи, на оние кои што се бореле за слобода, за еднаквост, за равноправност. Што не е случај со одредени соседни држави, да се разбереме. Затоа ние не можеме да имаме заедничка историја. И не можеме да имаме заедничка историја. И никогаш нема да имаме заедничка историја. И тоа треба да и биде јасно на новата власт што ќе ја предводи ВМРО-ДПМНЕ. Нема што ние да делиме историја, да делиме јунаци, да делиме Гоце Делчев овој. Ние не им се мешаме на нивните херои тамо национални што се од времето, од векови. Но ќе си ги браниме нашите, ќе браниме се оно што е наше. И никој да не смее да се дрзне во оваа земја да го наруши комодитетот, достоинството на било кој македонец. Особено ако им е целта да го нападнат, да го повредат, да го понижат само затоа што си го бранал своето. Не, ќе ви повторам, тие ќе се плашат од нас овде, која се на наша почва, на наш терен. Тие ќе се плашат од нашиот одговор, од нашата реакција на нивните обиди да се замолчат, понижат македонците. Ова
dragi moji poznanici, prijatelji, koji što utre može bi ke sednete na stolčinjata, na foteljite, na vlasta. Јас нема да бидам дел од таа власт, нема да бидам, нема да имам функција, нема да имам да бидам министер, значи нема да, нема, јас лично нема да можам да менувам било што. Дај Боже јас да бев овој, да можев некако да имав моќ да влијам на одредени процеси во држава и така натаму. Ја знам што треба да правам. Но јас не можам, не сум во можност, но како единка, како и сите останати, исплашена за она што може да се случи, за она што се случуваше изминативе години. Ви велам, правите што ќе правите, основното е ова. Сум ви го кажал на неколку души од вас у очи. Немаме ние више ни место, ни трпение за импровизации. Ако отидам јас во Данска, во Германија, во пичке си материне, нема да се осеќам пријатно, затоа што тоа не е мој дом. Таму сум странец, така? Зашто би у собствениот дом да се осеќам ко странец, заробен, исплашен, под, не знам, нон-стоп податак на разни джукели, шакали, койоти, шовинистички, агентури странски од соседни држави. Зашто бе? Зашто да се дозволи тоа и понатаму? Дома македонците има да се осеќаат како македонци, како да се дома, не како да се избркани. Правите шо ќе правите. Е, ви кажувам, збор нема да кажам против вас, било кога, кога ќе дојдете на власт. Само ако ова го спроведете. Затоа што некој гинел за оваа држава. Дали тоа биле комитите од 903-та, дали тоа биле партизаните, борците во народно-ослободителната борба од 41-та до 45-та, дали тоа биле оние војници и полицајци кои загинаа во 2001-та, оние полицајци кои загинаа во диво населе. Лујеве, некој се заколнал на верност и лојалност на оваа држава или на македонството, кој загубил животот за да дојдат џукилине предавнички на таче и на тој претходно да распродадат се. Вие ќе дојдете на власт затоа што на народот му прекипе од тие квислинзи и џукели. Сватија каква глупост направија. Уствари не сватија, да сватеа на време немаше да ја направат, но сега сватија каква цена ќе платат. Заради таа нивна глупост. Не тоа што крадеа. Народот на крадење се навикнал, секоја власт, секоја политичка партија доаѓа на власт, целта е да украде, да стајнеш у џеби напри пола милион, милион, два милиона, пет милиона, десет милиона, сто милиона. И народот го знае тоа. Сите краделе. И сите викаат, ние нема да крадеме, па се краде. Ама ова, што го направи СДС, не може да се прости. Во наредните 300 прочки нема никој да им го прости. Тие се обележани за век и веково историјата како веле предавници. Така ќе останат. Не во некоја заедничка историја што беше во нивните болни умови, во историјата на македонскиот народ ќе пишува
еднаш многу одамна, во 2017 година, дојде на власт преддавничка влада предводена од Социјалдемократскиот сојуз на чело со Зоран Заев, кој подоцна беше наследен од овој таче, како ли се викаше името, не му го запамтив, кој што на најдолен начин го ставија собствениот народ на колена пред балканските хиени и крокодили. Тоа ке пишува за нив. Немојте да дозволите ВМРО ДПМН утре да дојдете на власт и сами да се сместите во продолжение на овој пасуш што ке го пишува во историјата за македонскиот народ после 200-300 години или 200-300 прочки. Оти тоа нема никој да ви го прости. Направете го ова, затоа што мисламе дури од покруцијална важност од било какви идеи за економски спас на државата, за стандард на луна. Чи тоа сме што сме. Сиромашни сме биле, сиромашни ќе останеме, затоа што ниту Европска Унија ќе не прими, ниту ќе се најде некоја, не знам, волшебно стапче, да ние преку ноќ станеме Швајцарија. Но мислам дека почетокот на закрепнување е ова. И не само ова. Оно што е другото потешко, како да се справите со организираниот криминал, кој што се знае кој го спроведува и кој е мастермајндот на цел организиран криминал во држава. А нив, без репресија, нема да може да ги совладате. Тоа е уште потешка задача ќе ви биде. Тогаш државата ќе треба да покаже дека е држава. Но прво треба да закрепне. Мора од негде да се почне. Почнете од себе. Почнете така што ќе си го заштитите собствениот народ. Доста му беше понижување.